Водостопанската подружница Брегалница од Кочани ја пушти водата во каналите од хидросистемот, со што официјално ја почна овогодишната наводнителна и сеидбена сезона на оризот во Кочанскиот регион. Според утврдениот план за наводнување од хидросистемот Брегалница, површините што ќе бидат засејани со ориз се намалени за околу една третина во споредба со минатата година. Според директорот на подружницата Дени Митров, тоа е резултат на неповолната хидролошка состојба во изминатите шест месеци. Во моментот располагаме со 64 милиони метри кубни вода, податок поради кој е неизбежна промена на сеидбената структура за наводнување. Овде ќе направиме и споредба со претходната сезона, во која при стартот за наводнување за 2019 година имавме околу 115 милиони метри кубни вода, при што предвидени беа околу 4400 хектари од површините да бидат засејани со ориз. И имавме успешна сезона. Престојната сезона, планот за наводнување на оризовите површини е сведен на околу 3000 хектари. Да потенцирам, овде се вклопува и делот под ориз во атарот на село Крупиште, село Жиѓанци и Уларци, кои се под надлежност на општина, под надлежност на водостопанство Овче Поле, Свети Николе. При донесувањето на планот, во обзир беа земени податоците и информациите за полињата кои имаат голема потрошувачка на вода, голема оддалеченост од системот за наводнување, при што се прави голема загуба на вода при дистрибуцијата до крајната точка за наводнување и други податоци и информации подкрепени од долгогодишното искуство и нормално од соработката со водокорисниците. Земјоделците се информирани за измените во планот за наводнување, за што се истакнати писмени известувања во сите населени места во регионот, а дел од површините со ориз и други земјоделски култури ќе се наводнуваат и преку левиот магистрален канал. Водата во десниот магистрален канал од акумулацијата Калиманци планираме да ја пуштиме после 1 мај, сè во зависност од тоа колку ќе бидат спремни водокорисниците за да ја примаат водата за сеидба за полињата со ориз. Исто и левиот магистрален ќе биде ставен во функција, веќе се излепени и плакатирани плановите за сеидба со ориз во сите населени места, запознаени се луѓето, така да и на левата страна ќе има површини кои ќе бидат засејани под ориз и наводнување на други култури освен оризот. Вработените во водостопанската подружница Брегалница пред почетокот на сезоната исчистиле околу 170 километри канали и земјени вади за наводнување, а до почетокот на мај ќе завршат и градежните работи за бетонирање и санација на оштетувањата на десниот магистрален канал.